Можеби ова прашање за денешната анкета е најлесно до сега. И можеби ова е најкомичната анкета. Колку ја познаваме македонската азбука и дали знаеме кои се последните пет букви од неа, погледнете сами. Саше, ми падна коцката. Ама. Јако беше, требаше да се продолжи. Ама ме фати смеа. Саше, мислам дека виде дека се појавија некои групи кои мислат дека ги имитираме, ама ќе кажам дека не ги имитираме, пошто ова е единствената анкета која оди во еден кадар. Ние не монтираме, не лепиме, не сечиме, не сценираме. Сега ќе прашуваме денес, значи, кои се последните пет букви од азбуката? Ајде да видиме дали ќе се сетат битолчани. Дали знаете кои се последните пет букви од азбуката? Не знам. Не? А ја знаете азбуката? Не. Здраво, вас може едно прашање? Да. Дали знаете кои се последните пет букви од азбуката? Сигурно ги знам. Да? Вие ги знаете некој? Дечко ќе каже. Азбуката ја знаете? Ја знаеме, да ја кажуваме? Кажете ми сега кои се последните пет букви. Да ја кажам прво еднаш цела, оти не знам. А, Б, В, Г, Д, Г, Ж, З, З, Ј, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, Ќ, У, Ф, Х, Ц, Ч, Џ, Ш, Х, Ц, Стоп! Стоп, стој, браво. Чекај, застани, доби награда. Со ова што кажа, добиваш награда, две гратис влезници за 3D кино. Битола, било кој филм кој сакаш да го гледаш во текот на оваа недела. Ќе можеш да ги подигнеш картите од билетара со лична карта, само ќе ми треба име и презиме твое. Владимир Дајовски. Океј, фала ти многу, се гледаме на кино, убав ден, брат. Математиката е чудна работа, ќе си изброиш и сѐ е јасно. Дали знаете кои се последните пет букви од азбуката? Не знам. Дали знаете кои се последните пет букви од азбуката? Знаеме, нормално. Кои? Х, Ц, Ч, Џ, Ш. Браво, ти си првата што одговори директно, без да ја изброиш азбуката. Со ова што застанавте и одговоривте, добивте две гратис влезници за 3D кино Битола. Во текот на оваа недела, било кој филм кој сакате да го погледнете, со лична карта од билетара може да ги земете картите. Само ќе ми треба име и презиме. Моника Богаевска. Фала ви, се гледаме, поздрав. Дали ги знаете последните пет букви од азбуката? Да. Кои се? А, З, не. Чекај, Ш. Ај последната, последните пет. Ч, Џ, Ш. Четири, три. Не. Ај, број ги напрости, може? Три. Три, не. Пет. Вие ги знаете? Да. Кои се? Ш, Ч, Ц, З и Џ. Последните пет букви. Тие се. Ај уште еднаш изброј дали е точно. Да не се тие. Јас тие се мислам. Тие мислиш, ај кажи ја цела азбука па да видиме дали се тие, може? Ајде. Ајде. Размисли, имаме време. Х, Ц, Х, не. Џ, Х? Х, Џ, така. Ш. Не, Х, Ц. Ајде, кажи ги да ти дам две карти. Х. После? А, Б, В, Г, Д, Г, Ж, З, З, Ј, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, Ќ, У, Ф, Х. Ц, Џ, Ч, Ш. Тие се. Честитам, доби две карти гратис за 3D кино Битола. Во текот на оваа недела, било кој филм кој сакаш да го погледнеш, можеш да го погледнеш, да си земеш другарче и да си одите на кино. Картите ги земаш од билетара со лична карта, само ќе ми треба име и презиме твое. Петар Геваковски. Е, фала ти, се гледаме, поздрав. Откривме кои се. Дали знаете кои се последните пет букви од азбука? Мјут. Пак ми падна коцка. Дали знаете кои се последните пет букви од азбуката? Ај уште еден, така интересно ми е и ќе си одиме. Дали знаете кои се последните пет букви од азбуката? Не, фала. Здраво, вие, може едно прашање? Не може прашање. Ме неќат бе денес. Дали знаете кои се последните пет букви од азбука? Морам да кажам нешто, ете, не застанува никој. Бегањето од камера значи бегање од самиот себе. Срам ти е да се погледнеш во камера како изгледаш. Поздрав, се гледаме следна анкета.